Централен дневник на Кајден Телевизија. Време е да ги проследиме најновите информации од регионот и од Македонија. Јас сум Катерина Нацева. Останете со нас, почнуваме веднаш по најавите. Центарот за развој на Вардарски плански регион на работилница ги промовира активните мерки за зголемување на потенцијалите на бизнес секторот. Обштина Кавадарци има инвестирано над 10 милиони динари во подобрување на условите во воспитно-образовните институции. Лицата со инвалидно сеуште имаат можност да аплицираат за користење на програмата за самовработување и да добијат неповратен грант од околу 5000 евра. Центарот на Вардарски плански регион соработилница за презентирање на активните мерки за вработување покрај можностите и придобивките од новите мерки и активните мерки кои ги нуди Агенцијата за вработување, дополнително беа презентирани и нацрт верзиите на програмата за работа. Деталите ги има колешката Емилија. Во соработка со регионалниот центар на агенцијата за вработување и канцеларијата на стопанската комора, центарот за развој на Вардарски плански регион спроведе работилница за поддршка на бизнис секторот. Предпријатијата се запознаваат со можностите за зголемување на потенцијалите на бизнисот и придобивките од активните мерки кои тие можат да ги користат. Ова работилница има за цел да ги запознае бизнисмените од општина Велес за оперативниот план за работата на агенцијата за вработување за 2016 година. Дополнително ние ќе го презентираме и наста верзијата на програмата за работа на бизнис центарот и акционниот план, а пред кој го работиме во соработка со Министерството за локална самоуправа, пред кој почна октомври месец 2015 година каде што имаше свечено отварање и поканивме една банка, тоа е Охридска банка да ги презентира кредитите за за мали и средни предпријатија. Пред присутните од бизнис секторот, представници од Агенцијата за вработување ги презентираа веќе постоечките активни мерки, но и оние кои се воведуваат оваа година. Мерките кои што за прв пат бидат спроведувани оваа година се финансиска поддршка за мобилност на работната сила, обука за стекнување на квалификации за за занимања во секторот индустрија и услуги, Тука е пилот програмата за поддршка на брзорастечки брзорастечки фирми, така наречени газели. Би сакала да истакам дека во тек се два огласи кои што работодавачите можат да поднесат пријава. Тоа се огласот за обука кај познат работодавач и огласот за мерката обука на работно место со субвенционирано вработување. Со ваков вид на работилници, Центарот и Воиднина ќе продолжи со поддршка на бизнес секторот од обштините во Вардарскиот плански регион. Вториот настан ќе се одржи некаде кон средината на месец февруари, каде што пониреме планираме да викнеме неколку експерти кои ги презентираат поддршката од Европската Унија во делот на фондовите на Erasmus и Хоризонт 2020. Дополнително планираме да ги повикаме надлежните од фондот за иновација во Република Македонија, заради тоа што како што сте информирани, Вардаскиот пански регион преку бизнис центарот во моментов изработува регионална стратегија за иновација. Стратегијата е во фаза на изработка и се очекува да биде понудена на бизнис секторот до крајот на месец март. За подобрување на воспитно-образовните институции до сега Обштина Кавадарци има инвестирано над 10 милиони денари. Во периодот кој предстои, ке се работи и во останатите училишта, се со цел да се подобрат условите за работа и воспитно-образовниот процес. Обштина Кавадарци преку својот оперативен буџет и учество во заеднички проекти со домашни и меѓународни здруженија и организации има инвестирано над 10 милиони денари во подобрување на условите во воспитно-образовните институции. Минатата недела санитарниот јазол за деца со посебни потреби во основното општинско училиште Гоце Делчев е завршен. Проектот е реализиран од локалната самоуправа заедно со Вардарскиот плански регион. Овој проект беше реализиран а, од страна на локалната самоуправа со соработка со Бартерскиот планскиот регион. Тоа беше заеднички проект, финансиран преку ЮНДП и, и исто така се заврши со градувањето на дел од училишниот двор во истото училиште со средства кои што беа утврдени односно со средства до претприемниот на локалната самоуправа. Во периодот кој предстои ќе се реализира и заемот од околу 40 милиони денари кој е наменет за подобрување на условите за работа во средното општинско училиште Кирос Панџов Брко, гимназијата Добри Даскалов и основното општинско училиште Тоде Хаджитефов. Со реализацијата на, на овој проект би се заокружил процесот на покрупни инвестирање токму во овие институции, но тоа не значи дека овде ќе се запрет туку напротив ќе се продолжи уеднина да се инвестира во објектите и да се реконструираат објектите, онаму каде што ќе се а, осени дека на е потребно тоа. Обштина Кавадарци и понатаму продолжува преку низа проекти да ги подобрува условите во воспитно образовните институции. Мерката за користење на програма за самовработување на лица со инвалидност е се уште активна. Преку оваа програма, лицата со инвалидност ке имат можност да остварат едно или две дополнителни вработувања, со што ќе добиат 92.000 денари по лице. Се уште активна мерката за користење на програмата за самовработување на лица со инвалидност. Огласот е активен од јули минатата година и ќе трае се додека не се исполни предвидениот број за вработување на 120 на вработени лица. Дали апликантите ќе добијат неповратен грант во висина од 310.000 денари за отворање на собствен бизнес, одлучува комисија која ја проценува работоспособноста на лицата со инвалидност. Се уште е отворен огласот, бидејќи комисијата што е за утврдување работна способност не може на сите да им даде можност да работат, бидејќи имаме инвалиди кои што не може да работат. Така да се уште е отворен огласот, имаме уште некои си 20 на места. Јас се надам дека ќе ги пополниме во краток период. Услов за користење на оваа програма за самовработување е лицето апликант да биде најмалку еден ден пријавено како невработено во Агенцијата за вработување. Добитните апликанти потоа посетуваат обука за предприемништво и водење бизнес, но и помош за изработка на бизнес план и помош при регистрирање на бизнесот. За оние првите што поднесуваат, течат обуки, со тоа што за кратко време ќе почнеме и с организација на бизнес идеите советен одзив, но сепак мора да ги провериме до крајот сите оние компетенции, бидејќи не можеме да дадеме на сите можност да учествуваат, бидејќи самата комисија за работа способно скажува дека кој може, кој не може да, да работи. Преку програмата за самовработување, лицата со инвалидност ќе можност да остварат едно или две дополнителни вработувања, од што ќе добијат 92.000 денари по лице. Семејството Станојковски реагираат. Не сме фантомски гласачи. СДСМ со овој случај имате една единствена цел. Да го оцрнат образот на пратеникот Коджобашиев, но и на нашето семејство, вели Миле Станојков. 30 години имам лична карта на која пишува дека место на живеење ми е улицата Мирка Гинова, број 16 во Велес. Вака го започна разговорот Миле Станојков, за кој СДСМ од Велес на пресконференција, обвинуваше дека е фантомски гласач. Вели, јас сум човек од крв и месо. Пред 30 на години, за да бидам вработен во Транс Велес, морав да се водам како жител на Велес. Јас сум Виле Стојков, роден во село Каратманово, каде што и ден денеска живеам, а во изминативе 30 години со лична карта сум во градот Белес, на улица Мирка Гинава, број 16. Тоа сум го направил од причини што ради работното место што требаше да го добијам во Транс ми бара жителство на градот. Јас морав да го направам тоа. Неколку пати до сега целото семејство се обидувавме да ја промениме адресата на живење, но административните пречки беа пресудни. Моето семејство вели миле и денеска за своја адреса на живеење на личната карта да ја има улицата Мирка Гинова број 16. Станојков објаснува дека куќата во која живеат и во градба не биле решени мотно правните односи на луѓето кои што ја купиле земјата и затоа процедурата за легализација била отежната. Сега целото семејство чувствувало немир. Тој ние не сме фантомски гласови, ние само гласаме во градот Велес поранешно порано во хигиенски, а сега последниот пат во школото Блаже Конески со моето семејство, така да јас на други место не можам да гласам, само таму гласам со личната карта. Станојкови вела дека СДСМ со овој случај има една единствена цел да го оцрнат образот на пратеникот Коджобашиев, но и на нивното семејство. Десет години како сум изведал лична карта, јас сум жител во Велес, си гласам во Велес. А, татко ми со околностите што се одвивале на времето, си останал жител во Велес. Тоа што се прави сега, јас му се извинувам лично на господинот а, за воа што му го прават. Исто и на нас, тоа е голема срамота. Пред два дена, Обштинската организација на СДСМ Велес на пресконференција обвини дека на адреса на која живее претеникот Ѓорги Коджевашиев постоат шест фантомски гласачи. се поголем интересот кај младите за проектот Купи куќа за млади до 35 години. Со продажба на градежни парцели, Обштина Свети Николе се приклучува кон проектот. На овој начин, младите Свети Николчани полесно до собствен дом. Преку проектот Купи куќа за млади од сега младите многу полесно ќе може да дојдат до собствен дом. Локалната самоуправа на општина Свети Николе со поддршка за проектот но и за младите. Да, сметам дека е еден од најдобрите проекти Воделот на прошење на шанси и услови за обезбедување на услови за живење, ставаме простори и купи куќи за млади, еден проект кој што го промира владата на Република Македонија, во кој што ние како градоначалници и општините имаме многу значена улога. Пред се во делот на обезбедување на квалитетна подлога или квалитетни места за изградба на типските населби, за кои што зборуваме, и во друг домен и изработка на урбанистички планови за да можеме нели да помогнеме во реализацијата на овој проект. Продажбата на градежните парцели кои општина Свети Николе ги огласи предизвесен период е олеснителна околност за младите светиниколчани. Атрактивните локации и поволните услови според Тасев ќе бидат доста примамливи. Ние ги добивме просторните можности за урбанистички план за село Трстеник и го зголемуваме планскиот опфат за 180.000 метри квадратни. Тоа, ако земете дека еден плац би бил негде по 1000 квадрати, тоа се 180 плацеви, ако, бил по, ако е по 500 квадрати, тоа се 360 плацеви на 705 метри надморска висина, на 2,5 километри од клучката на автопатот Скопија, сете Николе, Штип во Шума на само 28 км оддалеченост од од Скопје. Поддршката која дава владата на Република Македонија када покрива 90% од трошоците за водовод, канализација и инфраструктура, според градоначалникот Тасев е уште една потврда дека новите населби ќе бидат идеални. Кога зборувам за Домуние, веќе посочаме на типска населба која што може да биде прекрасна, тоа е на патот Свети Никола Гробинци од десната страна, онај парцелони блок од 15 хектари на рамна идеална површина планираме да го направиме типски населби, токму ова да, за ова да го понудиме, значи за копи за млади и верувам дека ова ќе ќе побуди интерес од проста едноставна причина, ако обезбедиме 100 парцели, ќе обезбедиме 100 парцели, владата на Република Македонија ќе ни покрие 90% од трошоците за водовод, канализација и инфраструктура пат до тие до тие населби или до до тие куќи што е идеално значи паралелно како ќе се градат куќите така ќе се градат и и патиштата Проектот купи куќа за млади до 35 години е една од мерките наменети за младите поттикната директно од кампањата на Македонија и треба твојата идеја Кавадарчани на почетокот на годината ја покажа својата хуманост. Над 40 крвни единици собрани во првата крводарителска акција во Кавадарци за оваа година. Над 40 крвни единици собрани во првата крводарителска акција во Кавадарци за оваа година. Хуманите граѓани и општинската администрација уште еднаш покажаа дека Кавадарци е еден од најхуманите градови во Македонија. Екипата на Институтот за трансфузиона медицина Скопје беше задолжена за реализација на акцијата. Доктор Јасминка Трајкова од Институтот потврдува дека изминатата година беше успешна за трансфузиологија, демантирајќи ги гласините за недостаток на резервни крвни единици и вели успешно почна и де 16 година. Според Трајково институтот преку акциите редовно е снабден со резерви на крвни единици и нема проблеми. И денес кака и сите потенцијални дарители се проверуваше здравствената слика, се мераа крвниот притисок и нивото на хемоглобин во крвта. По плане во председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски промовираше нови мерки за младите во сферата на образованието и спортот. Овие проекти се продолжение на досега реализираните. Со мерката која го опфаќа спортот, велешани ќе добијат игралишта за баскет. Во продолжение останатите вести од Македонија. Изградба на 150 нови игралишта за кошарка, овозможување стипендии за постдипломски и докторски студии на државните универзитети под поволни услови за студенти од семејства со пониски приходи, се опфат на реконструкција и адаптација на Националната универзитетска библиотека Свети Климент Охридски, изградба на нова голема мултифункционална читална и нова матична сала за склучување бракови, се петте проекти кои денеска ги промовираше председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Овие проекти се само продолжени одржување на оние што досега се реализирани, а се однесуваат на сферата на образованието и спортот. Односно изградбата на 72 нови и реконструкција на 350 основни и средни училишта. Намалувањето на партиципацијата за студентите од 1400 и 1200 на 200, односно 400 евра. За зголемување на стипендиите за студентите и средношколците, бесплатните учебници, изградбата на повеќе наменски и тениски игралишта, спортски сали, достапноста на 1000 стручни и научни учебници од најдобрите универзитети оти на македонски јазик За ситуацијата во Република Македонија денеска разговараше мониторинг комисијата на парламентарното собрание на Советот на Европа, пренесува Мија. Членовите на македонската собраниска делегација кои се наоѓаат во Страсбур, претениците Александар Николовски од ВМРО ДПМН и Рената Тринеска Дескоска од СДСМ, имаа можност да ги изнесат видувањата на нивните партии за актуелната политичка состојба во земјата, односно прашањето за предвремените парламентарни избори кои треба да се реализираат на 24. април годинава. За претениците слободно да ги изнесат своите ставови, овие состаноци се одвиваат зад затворени врати. И претениците Николовски и Тринеска Дескоска го испочитуваа правилникот на комисијата, воздржувајки се од на изјава. Потврдено беше само дека делегација на мониторинг комисијата ќе ја посети Македонија во текот на месец февруари, за да се увери во ситуацијата и реалната подготовка за изборите во земјава. Доколку земјоделците ги немаат платено сметките за пашарина на воднување или за закуп, ке можат да извршат пребивање на долгот со одобрениот износ на субвенциите. Поради навреме неплатените сметки, досега сега некои земјоделци ги губеа субвенциите. Барателот ќе треба да поднесе пријава за верена на нотар во рок од 20 дена од денот на известувањето од платежната агенција за неплатените долгови. Ако во случај не се достави согласноста, нема да се исплаке одобрената субвенција. Доколку износот на финансиска подршка на корисникот не е доволна за намирување на сите обврски, на платата ќе се врши поредослед и тоа прво за закуп, потоа за јапонска помош, водарина и пасишта. Вонредната состојба во Франција продолжува и во наредните три месеци. Шведските власти планираат да протераат од земјата околу 80.000 бегалци. Ова се вести од светот. По терористичките напади во Франција на 13. ноември во земјата беше прогласена вонредна состојба. Барањето на Сдруженијето кое бараше суспензија на зголемените овластувања на тамошната полиција и административните власти беше отфрлено од от страна на Државниот Совет како највисок административен суд. Образложенијето на судот беше дека во земјата се уште постои опасност од терористички напади. Францускиот председател Франсуа Оланд на 3. февруари ќе објави продолжување на на вонредната состојба, но пред тоа по жалба на Лигата за човекови права се произнесе Високиот суд. Мерките како куќен притвор на осмничани, полициски претрес без постоење судски налог, затворање на здруженија, забрана на протести остануваат на сила. Шведскиот министер за внатрешни работи Андер Сигеман најави дека тамошните власти планираат да протираат од земјата околу 80.000 од бегалците, чии пријави за азил се одбиени. Ова Америка на шведските власти доаѓа во момент кога имиграционите прописи на територијата на Европа се заострени поради огромниот прилив на бегалци кои бегаат од земјите погодени од воени конфликти. Имигрантите ќе бидат транспортирани назад во земјата на нивно потакло преку чартер летови според статистиките на Шведската агенција за миграција, земните од Северна Европа во текот на изминатата година примиле 163.000 барања за азил. Вардар го одигра и вториот контролен надпревар, овој пат без голови. Работнички поразен од Волсбург, Барселона и Селта влегоа во полуфиналето на Копа Дел Рей. Во продолжение останатите вести од спортот. Резервистите на Волсбург со 2 спрема 1 беа подобри од работнички, кои уште на почетокот остана без Милован Петровик. Првото полувреме мина без голови, а германците го отворија резултатот во 64-та минута со голот на Хилао Ел Хелве, пред Гергеј да сголе мина 2 спрема 0, 15 на минути подоцна. Работнички до крајот успеа да постигне гол преку младиот Ели Фелмас на 5 минути до крајот. Интересни и возбудливи случувања на останатите мечеви од ракометното првенство. Во играта за полуфинале испаднаа домакинат полска и шампион од Франција во дуелите кои ќе останат запаметени од обајнат преварување. Хрватска со 37:23 23 ги декласираше поляците на средбата во која на коцкестите им требаше победа од најмалку 10 гола разлика. Норвешка пак со 29-24 го совлада актуелниот шампион Франција за историско полуфинале, каде сега ќе се сретнат со селекцијата на Германија. Втората двојка за место во финалето ја сочинуваат Хрватска и Шпанија. Фудбалерите на Селта Виго и на Барселона обезбедија учество во полуфиналето на Копа Дел Рей по победите над своите ривали синоќа во реваншите од четвртфиналната фаза. Селта го изненади Атлетико Мадрид на негов терен и победи со 3-2 и по нерешените 0-0 од првиот дуел избори полуфинале. Барселона на свој терен со пресврт славеше победа над Атлетик со 3-1, откако гостите на полувреме водеа со 1-0. Другите два полуфиналисти ќе се знаат по вечерашните реванш превари. Лас Масигра игра против Валенсија, додека Мирандес против Севиља. Во меѓувреме Манчестер Сити обезбеди пласман во финалето на Лига Купот на Англија, откако во реванш полуфиналето синоќе на домашен терен го победи Евертон со 3:1 и со вкупен резултат 4:3 избори финале. Манчестер Сити во финалето ќе игра против Ливерпул на 28 февруари на Вембли во Лондон. Актуелниот прва Голден Стейт забележа уште една убедлива победа во НБА Лигата откако го нади градала со 127 спрема 107. Стефкари Кари средбата ја заврши со 14 поени и 9 асистенцији, а незаборавна партија одигра Клей Томпсон со 45 поени. Од останатите фаворити за највисок пласман, Оклахома триумфираше на гостувањето кај Минесота со 123 спрема 126. Дуранти Везбрук заедно постигнаа 51 поен. Резултати од останатите над превр... San Сан Антонио Хјустон 130-99, Атланта Лос Анджелес Клиперс 83-85, Кливленд Феникс 115-93, Детройт Филаделфија 110-97, Бостон Денвер 111-103, Јута Шарлот 102-73. Новак Ѓоковиќ е првиот финалист во машка конкуренција на Австралија Упен, откако со 3-1 го победи својот најголем ривал Роджер Федерер. Во првите два сета Србинот на Федерер му дозволи да земе само три гема. Новак одлично го започна над преварот, кога за помалку од еден час игра поведе со 2-0. Сепак швајцарецот успеа да врати во теренот сет и да го намали водството, но немаше доволно сила за пресврт. Србинот својот последен противник во Мелбурн ке го дознае по завршувањето на мечот помеѓу Енди и Милош Рауник, додека финалето во женска конкуренција ќе го играат американката Сарина Вилиемс и германката Анджелика Кербер. Првата носителка и најдобра светска тенисерка во моментов, Вилиемс беше убедлива во полуфиналето со Агнешка Радванска. Таа ги доби двата сета, првиот без изгубен гем, а вториот со 6 према 4, додека наизината противничка Кербер во второто полуфинале ја победи британката Јохана Конта со 7 према 5 и 6 према 2.

Денес ке доста високи температури, невообичаени за овој период од годината. Ке продолжат високите температури и во текот на утрешниот ден. Во продолжение деталите. Ова беше се што подготвивме за вечерното издание во Централните вести на К1 Телевизија. Овде ке ви се заблагодарам за вниманието и ке ви посакам добра ноќ. Понатаму останете со програмата на К1 Телевизија. Следуваат интересни програми.